Од 2006 година Свети Никола е прогласен за заштитник на градот Прилеп или негов патрон празник. Тоа е така бидејќи над половина од прилепчани за своја домашна слава го имаат токму овој светител. Градската слава на Прилеп со текот на сите овие години стана негов препознатлив бренд, а најповеќе се афримираше во јавноста во 2008 година, кога Прилеп влезе во Гинисовата книга на рекорди со правењето на малите постни сарми, прилепски специалитет, кој што домаќинките им го служат на гостите кога ќе дојдат на слава кај нив токму на овој ден. Здружението на жени Преродба од Прилеп учествува во подготовките на овој специалитет уште од самиот почеток на одбележувањето на градската слава. Тие и оваа година, за да ја зачуваат традицијата, се собраа во нивните простории и завиткаа дел од овие мали, постни, уникатни специалитети. Сармите за Свети Никола се виткаат секој празник, а најмногу за Свети Никола. Во секоје сармиче се става по неколку зрнца од оризот. И ние ги виткаме, во оризот се става масленце, црн пипер, и некои ставаат и праз, а ние моментално овде не ставиме во нашата сармата праз, и ги виткаме, така само со оривче и со црн пипер, и така е убава сармата, црвен пипер. Значи сармите колку се помалечки, толку се повкусни и поубави. Прилепските сарми се најмалечките во Македонија, што се витка, само во нашиот град се виткаат вакви сармички малечки. Свети Никола е најголем заштитник на сите, и ние во нашава општина си го зедовме и за заштитник на градот. И која кујча некој го слави, поќето одат на гости, значи сите се зафатени со Свети Никола и го поштува и за секогаш го дека е заштитник на сите нас. Имере исто ми е славата Свети Никола, да е напомош за многу години, си ги направивме, а детите, еве, имаме поскура, имаме темјанче, имаме вино црвено, се што треба за една слава за Свети Никола. Да е за многу години славата. Освен овие мали сармички, славската трпеза кај секое домаќинство за овој празник е доста богата и со други постни специалитети. Се почнува од салатите, па ракија, па има мезе друго, клаено риби, сарма, граф. И овошје се постно, што и благо баклави. Обично баклава. Баклавите најмногу се застапени. Маслинки се, што е постно. Славите во Прилеп се чекаат со цело срце и душа. Домаќинките велат дека тоа е момент кога може да се видат сите. Најбитно е да се собери фамилијата, да се дружи, да си знаат семејството, да си знаеш кој е, од кај си, шо си. Тоа е важно, а не е важно што има на масата. Што дал Господ, што вика? Што дал Господ то? Да се продолжи традицијата. Ние си ги учиме нашите деца и си ги чека славите. Секој си има башка слава. Не мора само Свети Никола, имаме... Мене ми е Митровден. Пајджа некогаш во посно, кој ќе е среда петок, пајджа другите дено е мрсно. Кој ќе е посно си прам посни сарми, кој ќе е мрсно мрсна сарма. Ама 47 години, откако сум домајченка, една година немам прескокнато да немам гости за Митровден. Но прилепчани велат дека со текот на времето, сепак во некои домаќинства, на слава се кани само по тесното семејство, а не како порано кога доаѓале скоро сите роднини пријатели. Затоа може би придонесло и иселувањето на младите, но и тоа што семејствата денес немале по повеќе деца како порано. Моментално само фамилијата, децата, некако некогаш внуците, например во времето беше сестри, брајча, на сега се многу малку семејствата, оти има по едно до две деца, па две до три внучина и во најтесниот круг. И така, важно да се направи адетот што се вели, да се испоштува празникот и ние сите го почитуваме. Но и покрај се, Прилеп и овие жени од Сдруженијето Преродба продолжуваат да бидат верни чувари на нашата традиција.